Почитувани граѓани, заедно со вас ќе го вратиме она што е одземено на нашата татковина, ќе ја вратиме благосостојбата. Главна улога во таа наша мисија ќе има македонското стопанство. Токму затоа, со цел исполнување на таа наша заедничка мисија, денес пред стопанствениците во Битола извршивме презентација на економските мерки од нашата програма, со кои веќе подолг период заедно ги анализираме и заедно ги вградивме во нашиот план за живот во Македонија. На стопанствениците им најавивме целосно повлекување на репресивните мерки и рацете на политиката од бизнис секторот што ги постави оваа власт. Инспекциските служби првенствено ќе имаат едукативна и опоменувачка улога, а казните ќе бидат преполовени. Странските инвестиции ги респектираме, но пред се ќе ги поддржиме нашите домашните компании. Токму затоа во нашата програма на годишно ниво ќе издвојуваме помеѓу 20 и 50 милиони евра поддршка за македонското стопанство. Покрај неповратните 10.000 евра за нов почетен бизнис, покрај навремената исплата на долговите од страна на државата кон фирмите и исплатата на ДДВ-то, покрај финансиската поддршка за секој ново вработување, за секое мало и средно претпријатие кое може да обезбеди барем 15% сопствено учество во нов инвестиционен проект, државата преку Македонската банка за поддршка на развојот ќе обезбеди 75% гаранција за таа инвестиција. Пример, ако едно трговско друштво сака да инвестира во проект од 100.000 евра, истото треба да обезбеди 15.000 евра, а за 75.000 евра гаранција ќе биде државата. Најавуваме државна гаранција и за краткорочни кредити за обртни средства во висина до 30.000 евра. Најавуваме заеми за франшиза и заеми за мешовити инвестиции. Пример, ако претприемачите сакаат да доведат одреден бренд, да откупат одредена франшиза, истите ќе можат да конкурираат за заем во висина до 50.000 евра со една година грејс период, 5 години рок на отплата. Исто така, за овие заеми под исти услови ќе можат да конкурираат и сите граѓани и стопанственици кои за одреден проект, за одреден бизнис проект ќе доведат странски инвеститор кој би вложил барем 30% од вкупната инвестиција. Почитувани граѓани, со овие мерки и со сите идни кои допрва ќе ги промовираме, заедно со ваша поддршка и со респектабилен однос, партнерски однос кон бизнис секторот, заедно ќе го вратиме животот во нашата држава. Ви благодарам. Ако има прашања, повелете.